Драги другарчиња, здраво! Денеска е сончево, но и малку облачно. А ако заврне и потоа блесне сонцето, знаете ли што ќе се случи на небото? Ќе се појави најпрекрасното виножито. Еднаш слушнав една приказна за виножитното цвече. Тоа не било обично цвече, туку цвет во сите бои на виножитото. Тоа необично цвече имало моќ да исполнува било каква желба, само ако се скине едно ливче и се кажат волшебните зборови. Такво цвече добило девојчето Женја, а да ја чуеме приказната и какви желби побарала Женја да и се исполнат. Волшебното цветче. Си било едно девојче по име Женја. Еднаш мајка ја испратила во продавница да купи гевречиња. Купила Женја 7 гевреци. 2 со сусам за тато, 2 со афион за мама, 2 со шекер за себе и едно мало розово геврече за незиното мало братче Павлик. Ја зела Женја кесичката со гевречиња и тргнала на кај дома. Си оди така таа и гледа натаму, наваму, ги чита плакатите, ластовиците ги брои. А по неа си оди едно куче и ги јаде сите гевречиња. Оние на тато со сусам, на мама со афион, па и на изините со шекер. Почувствувала Женја дека кесата со гевречиња и станала премногу лесна. Се завртела, но веќе било доцна. Кесето си се вее празно, а кучето го јаде последното, розово геврече на Павлик, и се оближува. «Ах, лошо куче!» извикала Женја и почнала да го брка. Трчала, трчала, но не го стигнала кучето и се изгубила. Гледа наоколу, местото не го знае. Големи згради нема, се само мали кукички. Се исплашила Женја и почнала да плаче. Одеднаш пред неа се појавила една старица. «Девојче, девојче, зошто плачеш?» Женја и раскажала на старицата се поред. И паднало жал на старицата, па ја одвела Женја во својата градина и вели: «Добро де, не плачи, ке ти помогнам. Јас немам ни гевречиња, ни пари, но затоа во мојата градина расте едно волшебно цветче, кое може да ти ги исполни сите желби. Знам дека си добро девојче и дека сакаш да гледаш наоколу. Ке ти го подарам цветчето и тоа ке среди се». Потоа старицата искинала едно гранче и дала на Женја едно цветче налик на вртипоп. Цветчето имало 7 прозирни ливчиња, секое со различна боја. Жолта, црвена, зелена, сина, портокалова, виолетова и тегет. «Ова цветче», рекла старицата, «не е обично. Тоа може да ти исполни се што сакаш и што ќе посакаш. За да ти исполни желба, треба да искинеш едно ливче, да го фрлиш и да кажеш: „Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, напри круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Кажи што сакаш да се случи и така ќе биде.“ Женја љубезно и се заблагодарила на старицата, излегла од градината и тогаш и текнало дека не го знае патот до дома. Сакала да се врати во градината и да ја замоли старицата да ја одведе до најблискиот полицаец. Но повеќе ја немало ни градината, ни старицата. Што да се прави? Женја веќе била подготвена да заплаче, дури и носот го намуртила како хармоника. Но тогаш и текнало за цветчето.
А, ај да видам што може да направи цветчево. Женја веднаш го искинала жолтото ливче, го фрлила и рекла: Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам да сум дома со гевречиња. Не успеала ни да се доискаже, а веќе се нашла дома со гевречиња во раката. И ги дала женја гевречињата на мајка си и си помислила: Ова е навистина прекрасен цвет. Треба веднаш да го ставам во најубавата вазна. Женја била малечка, па затоа се качила на едно столче и сакала да ја земе омилената вазна на мајка и што стоела на последната полица. Во тој момент, коза Белја низ прозорецот видела како летаат ластовички. Се разбира, женја сакала да дознае колку се, 7 или 8. Ја отворила устата и почнала да чита, дофаќајќи ја вазната со прстињата, а таа паднала и се скршила. Повторно скрши нешто, а, трапавке, викнала мајка и од кујната. Да не ми ја скрши мојата омилена вазна. Не, не, мамичке, ништо не сум скршила, така ти се причуло, викнала женја. И бргу-бргу го скинала црвеното цветче, го фрлила и рекла: Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, направи круг, на земја ти падни, мојата желба да се исполни, вазната на мама нека биде повторно цела. Не докажала, ете ти, парчињата почнале да се спојуваат. Дошла мајка и од кујната и гледа дека незината вазна си стои на место. За секој случај мајка ја искарала со прстот и ја испратила да се игра во дворот. Отишла женја во дворот и гледа момчињата си играат пирати. Седат на стари штици, а во песокот ставила една палка. Дечиња, ке ме примите и мене да си играм со вас? Како да не? Не гледаш дека ова е северниот пол? На северен пол не примаме девојчиња. Како да не северен пол? Ова се обични штици. Не се штици, туку санти мраз. Оди си, не пречини, имаме работа. Значи нема да ме примите, а? Нема, оди си. Па и не сакам да ме примите. Јас без вас ке одам на северниот пол. Само некако на вашиот, туку на вистинскиот. А на вас, еве ви шипинки. Си се тргнала женја настрана покрај вратата, го зела волшебното цветче, го скинала синото ливче, го фрлила и рекла: Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, направи круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни, одведи ме на северниот пол. Не успеала ни да докаже, а одеднаш силни ветришта се појавиле. Сонцето исчезнало, ноќ се сторила, а земјата се стркалала под нејзините нозе. Женја, облечена во летно фустанче, со голи ноѓиња се нашла сама на северниот пол, а таму било ладно, минус 100 степени. Леле, мајчице, ќе замрзнам, извикала женја и почнала да плаче. Но солзите ѝ се претвориле во мразулци и ѝ свиснале на носето, како мразулците по покривите. Тогаш, одзад сантата мраз се појавиле 7 бели мечки и тргнале кон неа. Која од која пострашна? Едната нервозна, втората лоша, третата со беретка, четвртата со остри заби, петтата бесна, шестата накострешена, а седмата била најголема. Женја се преплашила. Го погледнала волшебното цветче, го скинала зеленото ливче, го фрлила и извикала колку што има сила. Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ. Врати ми се, направи круг. На земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сакам сега да сум во својот двор. И одеднаш се нашла повторно во дворот. Момчињата ја гледат и се смеат. Кај ти ема северниот пол? Бев таму. Не видов ме? Ај докажи. Еве, гледајте, се уште ми виси мразулецот. Тоа не е мразулец, туку мачкино опавче, што ти е?
Женја се навредила и решила повеќе да не се дружи со момчињата, па отишла во другиот двор за да се игра со девојчињата. Кога таму што ќе види, сите имаат играчки. Некоја девојче си има количка, друго топка, трето ролерки, друго пак тротинет. А едно девојче имало голема кукла што зборува со сламена шапка и чизмички. Женја станала љубоморна. Од завист, очите и станале жолти како на коза. Аха, добро, сега ќе ви покажам јас кој има играчки. Го извадила волшебното цветче, го откинала портокаловото ливче, го фрлила на земја и рекла: «Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, направи круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни, сакам сите играчки на светот да бидат мои». Во истиот момент, кон женја од сите страни тргнале едно чудо играчки. Се разбира, први дотрчале куклите, кои трепкале со очите и викале без престан: «Мама, мама, мама, мама!» Од првин женја се израдувала, но почнале да доаѓаат толку многу кукли, што го наполниле сиот двор, со качињата, двете улици и половина од площадот. Невозможно било да се направи чекор, а да не се сгазне на некоја кукла. Можете ли да замислите колку врева можат да направат 5 милиони кукли? Но тоа биле само оние кукли од Москва. А куклите од Санкт Петербург, од Харково и од другите руски градови се уште не пристигнале и трчале по сите патишта на Русија. Женја малку и се исплашила. Но тоа е само почеток. По куклите почнале да се тркалаат топки, топчиња, тротинети, трактори, автомобили, тенкови, топови. Ролерките сами си возеле и ги газеле нервозните кукли, кои уште повеќе почнале да врескаат. Во воздухот почнале да летаат милиони хеликоптери, авиони и ракети. Од небото почнале да паѓаат плишани падобрани, кои се закачувале на телефонските жици и на дрвјата. Во градот било невозможно да се оди. Полицајците се качиле на канделабрите и не знаеле што да прават. «Доста, доста!» во ужас свикала женја, фаќајки се за глава. «Доволно е, што вие, не ми требаат толку играчки, се шегував, се плашам». Но не можело така. Играчките доаѓале ли доаѓале. Завршиле руските, па почнале да доаѓаат американски. Целиот град бил преплавен со играчки до покривите. Трча женја по скалите, а по неа играчки. Се качила женја на чардакот, а играчките по неа. Потоа се искачила на покривот, бргу го скинала виолетовото ливче, го фрлила и рекла: «Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, напрај круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни. Сите играчки нека се вратат во продавниците». И во тој момент исчезнале сите играчки. Го погледнала женја своето волшебно цветче и кога што ќе види. И останало само уште едно ливче. Ете ти, 6 ливчиња потрошив без да добијам никакво задоволство. Ништо де, во иднина ќе бидам попаметна. Тргнала таа по улицата, си оди и си мисли: «Што би можела да посакам? Може би 2 килограми карамели. Не, подобро 2 килограми овошни бомбони. Или не, вака ќе направам. Ке посакам половина килограм карамели, половина килограм овошни бомбони, 100 грама алва, 100 грама лешници, па и едно розово гевреќе за павли. А што ке ми се? Да кажеме дека сум посакала и сето тоа ке го изедам. Ништо нема да ми остане. Подобро е да посакам тротинет. Ама што ке ми е? Ке се повозам и што потоа? А и момчињата може да ми го земат. Ке се повозат. Не, не. Подобро да си посакам билет за в кино или за в циркус. Таму е весело. Може би можела да посакам нови сандали. Тоа е убаво, како и циркусот.
Ама што е па толку интересно во нови сандали? Можам да посакам нешто многу подобро. Важно е дека не треба да брзам. Мислејки си така, жења видела едно прекрасно момче кое си седело на една клупа покрај портата. Тоа имало големи сини очи, весели, но смирени. Момчето било мошне симпатично. Забележливо било што не е палавко, па жења сакала да се запознае со него. Без страв, таа му се приближила толку блиску, што во неговите очи можела да си го види своето лице со плетенките распуштени по рамењата. Како се викаш, момче? Витја, а ти? Жења, ајде да си играме брканица. Не можам, куцам. И жења ја погледнала неговата нога во грозна чевла со голема платформа. Колку тажно, рекла жења. Многу ми се допаѓаш, така што со големо задоволство би потрчала со тебе. И ти мене ми се допаѓаш, па и јас би потрчал со тебе со големо задоволство. Но за жал тоа е невозможно. Ништо не може да се направи. Таков ќе бидам си од живот. Глупости зборуваш, извикала жења. И го извадила од џеб своето волшебно цветче. Погледни. Со тие зборови таа го скинала последното тегет лифче. За момент му го приближила до очите, потоа го фрлила и со тенок глас кој треперел од среќа запеала. Летај, летај, ливченце, од запад на исток, кон север и кон југ, врати ми се, напрај круг, на земјата ти падни, мојата желба да се исполни, сакам витја здрав да е. Во тој момент момчето скокнало од клупата и почнало да си игра брканица со жења, толку убаво што таа не можела да го стигне, колку и да се трудела. Другарчиња, добро знаете дека минатата седмица беше меѓународниот ден на жената, 8 март. По тој повод, нашите другарчиња од основното училиште Сандо Масев ја направија најмасовната честитка на градскиот плоштад. Околу 500 дечиња танцуваа и честитаа празник на сите жени во светот, а еве како изгледаа од височина. Ово е посебен ден за Сандо Масев. Вклучени се 500 деца од прво до пето одделение. Замислата лично беше на директорот и сакаше преку дечињето од најмала возраст да пуште силна порака до сите дека моќта на празникот не е во пишаниот збор, туку треба да ја знаеме вистинската вредност. Децата од самите нив испишаа на плоштад среќен 8 март. При тоа, учествуваа во изработка на цветови со нивните родители и истите тие повторувајки зошто е вредна жената, мајката, бабата. Сушност, Иво Андрик рекол, жената е капија на влезот и на излезот. Што би рекла? Ние ги уживаме сите права, во денешно време немаме потреба од борба, меѓутоа наше е да продолжиме, да ја негуваме таа традиција. На овој ден јас гледам само посебна чест и внимание да се изрази на секоја жена, мајка. Тие се успешни во секоја сфера на обштественото живење. Низ многу работилници со многу приредби, излив и експанзија на емоции беше оваа недела. Јас се гордеам на моите ученици, на моите колешки и во оваа прилика би рекла вака. Со вакви генерации на ученици и прекрасни родители би ги остварувале сите цели. Thank you.
našim, našim, svete mir, sakam zora, koga zori svete mir. Е крајот на уште едно детско каче, но нашето каче не чека следната сабота. Довидување!